Почитувани граѓани, деновиве власта на ВМРО-ДПМНЕ со намера да собере пари за својата мегаломанска кампања, преку Управата за јавни приходи интензивно врши притисок врз граѓаните за присилна наплата на заостанатите долгови за персонален данок по различни основи. Според нашите информации, станува збор за илјадници застарени долгови, кои Управата за јавни приходи не успеала да ги наплати. За апсурдот да биде уште поголем, оваа панична наплата ВМРО-ДПМНЕ реши да ја изврши токму сега, за време на предизборна кампања. Очигледно на Груевски и Ставревски не им втасаа 220 милиони евра кредит од ММФ за рекламирање и презентирање на своите портокалови неостварени и префарбаните неостварливи проекти, па затоа решиле да си го пополнат буџетот на товар на граѓаните, притискајќи ги да платат пари кои одамна ги немаат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги повикува граѓаните добро да ги проверуваат опомените од Управата за јавни приходи и да не подлегнат на агресивната и ненародна политика на застрашување, закани и рекет, која ВМРО-ДПМНЕ очигледно ја води со намера да обезбеди пари за манипулација и купување на гласовите на граѓаните.